Денес во Скопје се одржа средба и пресконференција на премиерот Зоран Заев и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, кој е во нова посета на Македонија. Во својата изјава, еврокомесарот Хан неколку пати потенцираше дека секој глас е битен и се брои, побара посебно од младите да излезат масовно на предстојниот референдум. Информирајте се и искористете го правото на глас на референдумот. Вратата на Европската Унија е отворена, но вие сте тие кои одлучувате дали ќе искористите оваа можност, изјави Хан повторувајќи уште еднаш пораката од Европската Унија. Во светот имало многу долготрајни конфликти, меѓутоа ова е ретко таквите конфликти се решаваат. Ова е редок пример на решавање на такви долготрајни конфликти и ова особено го поздравува меѓународната заедница, затоа што тоа представува поттик за сите, дури и они кои што се инволвирани во така наречени замрзнати конфликти, дека можат и имат перспектива за решање на конфликт доколку вложат добра волја. Затоа на 30 септември вашите граѓани ќе имат единствена можност да ја определат својата иднина. Ова е можност која се јавува еднаш во животот. Тоа одлуката која што ќе ја донесат граѓаните на референдумот ќе има влијание не само врз нив, туку и врз нивните деца, внуци, идните генерации, дури за оние кои што се уште не се родени. Не сме референдумот да се употребува во партиски цели, туку секој треба да одлучи сам. Тоа беше мојата порака кон сите лидери, тоа му го кажав и на премиерот. Важно е да се мотивираат сите да учествуваат и да го остварат своето демократско право. Би сакал колку што е можно повеќе граѓани да учествуваат на овој референдум, зашто тоа е сигнал кон меѓународната заедница дека луѓето го искористуваат своето право. Сега не е моментот да се игра некоја политичка игра, изјави Хан во одговор на едно од новинарските прашања. Премиерот Заев пак се заблагодари на подршката на Европската Унија и незините представници, кои создадоа услови нашата земја да биде препознаена како една од следните кои треба да си го заземе местото во семејството на Европската Унија, но потенцира дека сепак одлуката е на граѓаните. Граѓаните на Република Македонија никогаш не се чувствувале поблиски и подобре дојдени во Европската Унија отколку сега. Сепак, најкрупниот чекор и најважната одлука до почеток на преговорите со Европската Унија ќе ја направат граѓаните на Република Македонија на 30 септември. Нема алтернатива за граѓаните на Република Македонија од целосното интегрирање во НАТО и Европската Унија. Сакаме да градиме пријателство со сите земји, вклучително и со Руската Федерација. Имаме многу што да унапредиме во нашата соработка. Се надевам дека навистина сите пријатели на Македонија ќе овозможат нашите граѓани и со тоа ќе изразат почит према нашите граѓани, овозможувајќи слободно да гласат, да го искористат своето демократско право, без да дозволат било какво влијание од надвор, заради тоа што ова е навистина историска одлука, која што мора ние дома, сами граѓаните на Република Македонија да ја донесеме. Нашите пријатели се тука да не охрабрат, да не мотивираат, да ни гарантираат иднина и соработка, но наша е одлуката дома и верувам дека сите пријателски земји ќе го овозможат тоа право на слободно изразување на волјата на граѓаните. Премиерот Заев најави дека до крајот на месецот ќе започне скринингот за спроведените реформи, а до јуни следната година вети спроведување на двојно повеќе реформи во клучни области, како што се владење на правото, борба против корупцијата, реформи во јавната администрација и реформи во разузнавачките служби. Еврокомесарот најави дека идната недела ќе има важен состанок во Брисел со кој ќе почне скринингот и ќе се означи почетокот на подготвителните преговори со земјава за влез во Европската Унија.